Возачите брзаат, полициските службеници бележат рекорди во пишување викенд казни за брзо возење. Праксата се повторува. За викенд најбрзо се вози. Само во текот на вчерашниот ден, во акцијските контроли на територија на цела држава санкционирани за брзо возење се вкупно 1009 возачи. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 1009 возачи. Од нив, 46 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 6 возила се движеле со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 540 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 469 надвор од населено место. Од вкупниот број 1009 на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип констатирани се 87 прекршока, од кои 56 надвор од населено место и 31 во населено место. Од нив 24 на подрачјето на Штип, 25 во Свети Николе, 14 во Пробиштип, 9 во Бирово, 8 во Виница, 4 во Кучани и 3 во Делчево. Освен за брзо возење, казнети се 14 возачи за управување возило без возачка дозвола, 2 за нерегистрирано возило, 1 за технички неисправно возило, 6 возачи почетници, 3 за претовар, 4 за некористење сигурносен појас и 1 за непрописно паркирање. Викенд акцијските контроли за полициските службеници предходно носеа полни раце работа. Се пишува од 500 до 800 казни, но рекордот со над 1000 казни се постигна овој викенд. Од МВР вела дека сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови и апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за заеднички да придонесеме за побезбедни патишта.